Еден од можните загадувачи на воздухот во општина Струмица покрај домаќинствата се индустриските објекти кои неконтролирано и несоодветно употребуваат недозволени материјали како средства за затоплување, но и производство. Општина Струмица во вчерашната реакција по објавувањето на параметрите од новата мерна единица за аерозагадувањето најави засилени инспекциски контроли токму во стопанските субјекти. Како едно од решенијата е гасификацијата. Од јавното претпријатие Струмица Гас најавуваат дека оваа година ќе имаат зголемен број на приклучни единици токму во индустриските зони кои гравитираат во општината. Веќе ги имаме контактите и започнато некои почетни работи за приклучување на индустриски објекти, што е доста позитивно, затоа што од индустријата сите го осеќаат бенефитот. И самите објекти што се индустриски, како и домаќинствата кои што ги трошат нивните производи. Од претпријатието велат дека оваа година не само што ќе ги гасифицираат голем дел од стопанските субјекти, нема да застане продолжувањето на гасоводната мрежа во градот, каде се планирани нови приклучоци од домаќинствата кои веќе поднеле барања. Меѓутоа не значи дека ќе застанеме и у градот. Значи во градот ќе се продолжи со изградба на нови делници, таму си има општината предвидено посебни средства за таа намена, така да ќе ја прошириме мрежата и во градот и во населените места. Малку ќе бидат поголеми тие активности градежни. А имаме најави за уште барања за приклучување на нови корисници. Неофицијалните резултати кои се појавија вчера во јавноста ги загрижи Струмичани дека и нивната општина почнува да се вбројува меѓу општините водечки во аерозагаденоста со над стотици дозволени микрограми на метар кубен.